Разговорите ќе продолжат и доколку се усогласиме комплетно на овие основни принципи за иднината на државата, а во тоа не се сомневам, бидејќи Алијанса за Албанците секогаш и во изминатиот период покажа дека ги поддржуваше сите одлуки кои што се однесуваат за европската иднина на државата, како европскиот предлог, така и другите законски решенија кои што беа предложени. Сметам дека во иднина, доколку разговорите продолжат во добра волја и во позитивен дух како до сега, може да се случи и проширување на владиното мнозинство. Во секои разговори или преговори, нормално дека секој од учесниците има свои претпоставки врз основа на кои што настапува. Нормално дека и јас кога разговарам во однос на постигнување на одреден договор, има одредени услови кои што треба да бидат исполнети и има минимум услови кои што мора да бидат исполнети. Така да нормално е тоа да го каже господинот Тарабари.